Вчера министерот за труд и социјална политика Спиро Ристевски искажа еден куп лаги, невистини и навреди за законот за работни односи донесен во 2005 година и врз мене ние нема да се служиме ниту со лаги, ниту пак со навреди, туку ќе говориме со факти, а фактите го говорат следново. Законот за работни односи донесен во 2005 година се работеше цели 6 месеца и е донесен со општ консензус меѓу синдикатот, работодавачите и владата. И оно што е најбитно, законот за работни односи во 2005 година беше поддржан од сите пратенички групи во парламентот на Република Македонија, вклучувајќи ја и ВМРО Народна партија, поранешната партија на министерот Спиро Ристевски и ВМРО ДПМН, сегашната партија на министерот Спиро Ристевски. Во исто време овој закон беше услов за аранжман со ММФ и од експертите на Светска банка беше оценет како најдобар закон во југоисточна Европа. Сега господинот Спиро Ристевски затоа треба да внимава што зборува, затоа што за овие отприлика 10 месеци тој предложи повеќе од 15 намалувања на правата на работниците и на пензионерите и во моментот во собраниска процедура се наоѓа закон со кој што се предвидува намалување на пензиите на идните пензионери за 8%, како и намалување на приходите на пензиските друштва од вториот пензиски столб. Со ова практично доаѓа врвот на погубната политика во делот на трудот и на социјалната политика што ја води Спиро Ристевски, а кое што основна цел е да се обезбедат максимални средства за погубната политика во делот на коњите, во делот на оградите, спомениците и така натаму, како и бизнес релациите со фамилијата на Никола Груевски.